Здраво, драги наши! Добре ни дојдовте во уште едно издание на емисијата Пријатели. Емисија за нашите најдобри и најверни миленици. Погледнете што ви припремивме за денес и се надеваме дека со нашите содржини ќе го задржиме вашето внимание. Се наоѓаме во домот на Борче, кој ќе ни каже нешто повеќе за раса која досега нема гостувано во емисијата Пријатели. Здраво, Борче, ти благодарам што не покани во твојот дом, па ајде да започнеме. Од каде љубовта кон животните? Фала да поканата во вашата емисија, добре дојдовте во мојот дом. Љубовта од животните имам уште од најмала возраст, ги сакам сите видови на животни, но најмногу ги сакам кучина. Која раса е твоето куче, како се вика и кој му го стави името? Расата на моето куче е Ротвајлер, тоа се вика Рики и името му го стави моја друга. Идејата му дојде да според името на неговиот мачор. Раскажи нешто повеќе за расата на Рики и за неговото потекло. Па Ротвајлерот е една од најопасните раси во светот, таа потекнува уште од Римската империја, тие биле користени за борби, влечење, за чување, но тие не се такви како што изгледаат, со посебен тренинг тоа се може да се исправи. Како се грижиш за неговата хигиена, дали многу се валка и слично? Да, тоа многу се валка, бидејќи сака многу да игра и го капам со спреј за суво капење, бидејќи тој не е голем љубител на водата. Со што го храниш? Дали освен храна за кучиње му даваш и некакви витамини? Да, му давам витаминот видот кафортан и биотин, да тие му помагаат да си одржува своето крзно чисто, зъбите да му бидат здрави, коските, но исто така и за очите витамини. Меѓутоа му давам и пилешко месо, тоа му е најомиленото. Што карактеристично можеш да не кажеш за Рики? Што тој сака да прави? Па најкарактеристично за тоа е тоа што најмногу сака да игра со други кучиња, да се бори, бидејќи тоа е прилично голема раса на куче, тој сака да доминира во игрите. Често го шетам во градскиот парк и стално мора да си лаат со некое друго куче и многу ме трга. Гледаме дека е многу мирен, па како успе да го дресираш? Дали беше потребен некој посебен тренинг? Па уште од најмала возраст го чувам со други кучина, со луѓе го социјализирав, поради тоа што не сакав да биде агресивен, сакав да прави токму спротивното, да биде мирен и да се игра со други кучина. За тоа да го постигнам, не ми беше некоја потребна посебна дресура, туку само обични команди. Како се справуваш со заболувањата? Дали му даваш нешто против крлежи, глисти и слично? Како што веќе спомнав, витамините кои му ги давам не му помагаат само за неговиот изглед, туку му помагаат и за неговото здравје, редовно го почистувам од натрешни и надворешни паразити. И треба да напоменам, поради тоа што неговото крзно е прилично долго, тој не е склон кон заболувања на зима. Што ќе му препорачаш на оние кои сакаат да чуваат Ротвајлер во својот дом? Пред се на оние кои сакаат да чуваат Ротвајлер во својот дом им препорачувам голема љубов кон расата, да има двор, бидејќи овие кучиња сакаат често да се движат и да чуваат. Треба да има доволно време да одвојат за нив, бидејќи може да има несакани ситуации, и редовен тренинг и витамини и храна. Ти благодарам уште еднаш за гостувањето и ти посакувам уште многу убави моменти со Рики. Погледнете ги фотографиите и видеата од ова девојче која отишло во Африка и откако се спријатели со животните, веќе не се одделува од нив. Погледнете ги фотографиите и видеата од прекрасното девојче кое се вика Типи. Тоа потекнува од Франција, но родена е во Африка и има крајно авантуристички живот.
Нејзините родители биле на подолг престој во Африка, бидејќи се занимавале со фотографирање. Тие ја фотографирале и нивната ќерка како се игра и се спријателува со животните од дивината. Се вратиле во Франција кога Типи била на нејзина 10 годишна возраст. Таа копне е за повторно враќање во Африка, затоа што како таа ни кажува, веќе се чувствувам како африканка и најмногу од се ги сакам моите пријатели, животните. Погледнете за што станува збор. Keeps great and small on the endless round. It's the circle of life, and it moves us all through despair and hope, through faith and love, till we find our place. драги наши. Овој прилог ќе разговараме за многу чувствителна тема, која што за жал започна се случува и во нашиот град и во нашата држава. Тоа е труењето на домашни миленици. За оваа тема ќе разговараме со Сдруженијето за заштита на животни и животна средина Мали херои. Здраво, Анита, како си? Здраво, фала Илче на поканата. Како што напоменав, денес ќе разговараме околу труењето. Па дали имате често пријави за затруени миленичиња? Да, значи за жал имаме многу такви случаи во последно време, особено последните месеци. Граѓаните се жалат на како на труење на бездомните, така и на нивните домашни миленици. Сакаме да кажеме дека штетата е голема, значи како за возрастните, така и за децата, бидејќи отровите се расфрлани по прометни места, особено по парковите, таму е најмногу надофат на децата. Пајде да им кажеме на нашите гледачи што да направат доколку на нивното милениче им се случи ова. Значи првично е да се пријави во полиција и да се дадат докази, значи било да е фотографии, сведоци, исто така значи доволно и еден очевидец да сведочи. Сигурно се истите луѓе кои го прават ова, па дали имате информации кои се луѓето кои ги трујат нашите миленици? Да, значи неверојатно е дека се истите луѓе, бидејќи на ист начин се усмртени животните, исто така, значи најверојатно се користи истиот отров, но јавно нема да посочиме, бидејќи немаме доволно докази. Затоа така што сите оние кои што се наши истомисленици, кои што не поддржуваат, се надевам дека ќе ни помогнат во собирање на докази. Како што веќе кажав, значи фотографии, снимки, очевидец да се пријави така.
Какви симптоми имаат милениците кога се затруени? Тоест како би знаеле како кучето или мачето ни се затруени? Значи ќе има несекојдневно несување на животното, ќе има тресење на мускулите по целото тело, на џвекачките, грч на џвекачките мускули, значи повраќање, испуштање на пена од устата, крварење, така што најчесто завршува со смрт. Како би можеле веднаш да реагираме за да го заштитиме нашиот миленик? Има повеќе начини за да се заштити, веднаш да се реагира. Значи може да биде тоа со 2-3 лажички готварска сол во топла вода или пак зашеќерена вода. Исто така значи го препорачуваме да се носи при прошетките најчесто активен јаглен, веднаш да се реагира и потоа да се однеси на ветеринар. За жал немаме повеќе време во нашата емисија, па за крај дали би можела да ни кажеш еден апел до нашите гледачи? Нашето здружение, како и другите здруженија во Македонија, се бориме за спроведување на законот за благосостојба на животните. Тоа веќе даде резултати во некои од случаите како што се во Велес и во Скопје има такви случаи, каде што веќе е спроведен и се казнуваат таквите дела. Па доколку значи имаме доволно докази, сето тоа може да се случи во Битола, но најпрво сакам да им препорачам на сите оние кои што го вршат сето тоа, пред да го направат тоа дело, да испитаат првен својата совест. Кога бев мал, те забавував со моите лудори и често те смеев до солзи. Кога и да бев лош, ми се закануваше со прст и ми велеше, па како можеше, но секогаш ми простуваше. Ме превртуваше на грб и ме скокоткаше, а јас тоа го обожавав. Моите лудори по куќата траеа подолго од очекуваното, затоа што беше окупиран со твоите обврски. Се сеќавам на ладните зимски ноќи кога се пикав во тебе во креветот и верував дека животот не може да биде толку совршен каков што е сега мојот. Одевме во парк, на долги прошетки, во шумата, покрај мориња, реки, езера, па секаде одевме заедно. Се сеќавам менеш кога ми купи сладолед, но ми даде само едно делче и ми велеше дека тоа е за мое добро, затоа што јас не смеам тоа да го јадам. Многу се грижеше за мене. Секогаш те чека во дворот да се вратиш дома и да дојдеш кај мене да си играме. Со тек на времето се повеќе се посветуваше на работата и кариерата и се повеќе време трошеше барајќи своја партнерка. Секогаш трпеливо те чекав и те тешев. Кога имаше љубовни проблеми, па и никогаш не приговарав на твоите лоши одлуки. Едноставно, најбитна ми беше твојата среќа. После тоа ти стапи во брак, твојата жена не е личност која сака кучиња, но јас сепак ја прифатив во нашиот дом и му ја дадов целата моја љубов. Му бев послушен, лојален и се трудев да бидам нејзин пријател. Бев среќен затоа што и ти беше среќен со неа. Потоа дојде бебето. Јас бев заслепен од тоа колку е тоа прекрасно, од убавината, од неговиот мирис, па посакав и јас да се чувствувам како татко на твоето бебе, но вие не ми дозволивте, мислејќи дека можам да го повредам. Цело време ме бркавте да одам во другата соба или во куќарката за куче. Само колку сакав да го сакам твоето дете да е како мое, а вие тоа не ми го дозволувавте. Како што детето растеше, јас му бев неговиот најдобар пријател. Ме корнеше за моето крзно, обидувајќи се да застане на нозе. Ми ги бодеше прстите во очи, ги истражуваше моите уши, ме бакнуваше на мојот нос. Го сакав, дури повеќе од себе, исто како и тебе. Неговиот допир ми исполнуваше, затоа што твојот допир беше толку редок во последно време. Дури својот живот би го дал за твоето дете. Некогаш се вовлекува во неговиот кревет, да го штитам кога ќе има лоши соништа, и заедно го чекавме звукот на твојот автомобил. Кога луѓето те прашуваа за мене, ти ја вадеше мојата слика од новчаникот и секогаш се смееше на нашите заеднички лудори, но во последно време кога луѓето ќе те прашаа за мене, ти само сакаше да ја промениш темата. Сега ти се укажа можност за нова подобра работа во друг град и планирате да се преселите во стан каде не е дозволено чување на домашните миленици. Ја донесе правилната одлука за тебе и твојата фамилија, али порано и јас бев дел од неа, но сега ме заборави. Бев возбуден додека ме носеше во прифатилиштето за кучиња, го пополни формуларот и само рече дека знае што ти ќе најде добар дом за мене. Луѓето од прифатилиштето само ги кренаа нивните рамена, знаејќи дека куче ретко се вдомува во мојата доба на живот. Тие мораа да го држат твојот син додека тој цврсто ме прегрнуваше и викаше: "Немој, тато, немој да дозволиш да ми го земат моето куче. Јас многу го сакам. Тоа е мојот најдобар пријател."
но ти само го крена и си замина без поздрав. Пристојно одбивајќи да ги земеш мојот поводник и ремче со тебе. Само што излеговте, двете господи кои работеа таму се чудеа како си толку ладен спрема мене. И како, и покрај тоа што од порано знаеше дека ќе се селиш, не се обиде да најдеш дом каде што можеш да чуваш куќа или барем да ми најдеш привремено место за живеење. Луѓето тука се во ред, се грижат за нас редовно, но секако јас го изгубив апетитот. Кога и да поминеше некој покрај мојот кафес, јас трчав да видам дали си тоа ти, дали се врати по мене. И дали е се ова само еден лош сон, или барем се надевав дека е така. Се надевав дека ти е грижа за мене, дека ме сакаш, дека ќе ме спасиш од ова измачување. Кога ја сватив мојата судбина, се повлеков во еден агол од мојот кафес и чекав. Еден врнежлив ден дојде по мене на Господја и ме одведе во една необична просторија, во една зачудувачко тивка соба, ме качи на маса, ме повали по моите усни и глава и ми рече за ништо да не се грижам. Срцето силно ми чукаше од страв и очекував да видам што следува, но сепак ме обзеде на чувство на олеснување. Како што и мојата природа, повеќе се загрижив за неа, за оној терет кој таа го носи, тоа е претешко за неа, го знаев тоа. Исто како што претходно го знаев твоето менување на расположение. Солзи течеа од незините прекрасни очи по незините убави образи. И ги лижев рацете, исто така како што го правев тоа со тебе пред многу години, кога те дешев од твоите проблеми. Нежно стави инекција во мојата вена, кога го почувствував боцкањето и ладната течност која влегува во моето тело, веќе се почувствував постојано, па ми се вратија сите оние прекрасни спомени кои ги поминував со тебе, среќа, љубов и пријателство. Ги гледав незините нежни и прекрасни очи и одвој прошепотив. Па како можеш? Може би го разбира мојот говор, па со солзи во незините очи ми рече. Многу ми е жал, верувај, многу. Ме прегрна и ми објаснуваше како ова е незина работа и таа се обидува да одам на подобро место. На место каде што нема да ме игнорираат, нема да ми нанесуваат зло и нема да бидам препуштен сам на себе. Дека ќе одам на место полно со љубов, многу поразлично од ова тука на земјата. Последниот атом што го имав од мојата сила, се обидав да ја кажам, доколку ме разбира дека тоа што го реков. Како можеш? Не се онесуваше на неа, туку тоа се несуваше на тебе, на мојот сакан собственик. Мислев на тебе и сакав да те чекам за секогаш. Дојде крајот на уште едно издание на емисијата за миленичиња пријатели. За крај ќе ви кажем еден виц. Некој човек шетал две кучиња во паркот. Додека ги шетал, сретнал некоја девојка и таа му рекла: Ау, колку убави кучиња има, толку убаво крзно. Редовно ли ги чешлаш? Па да, го чешлам ова левото. А десното? Па и него исто. Па многу добро се градени. Често ли тренираш со нив? Па да, тренирам со ова левото. А десното? Па и со него исто. Добро, што е сад, 100 години се познаваме и ти на крајот мене ме зафркаваш. Зошто едноставно не речеш со двете, туку прво левото па десното? Па затоа што ова левото е мое. А десното? Па и тоа е мое. Се гледаме наредната недела. Чао.